Коалицијата Влен смета дека пописот на населението во 2021 претставува предавство и една од најголемите институционални неправди што некогаш им е направена на Албанците. Ова не беше статистички процес, туку политички проект осмислен за да ги избрише Албанците од статистиките и да ги исклучи од процесите на одлучување, изјави Блерим Сејдиу. Според него, со пописот на ДУИ и со техничка реализација од страна на СДСМ, Албанците биле поделени на резиденти и нерезиденти со цел да се исклучат илјадници Албанци од дијаспората од пописот. Укинувањето на оваа одлука од страна на Уставниот суд, Сејдиу го нарече победа на вистината. Ние во Влен не правиме калкулации со нашиот народ. Не се плашиме од дијаспората, напротив, ние сме нејзин глас. Не ги препознаваме добрите и непожелните Албанци, според интересите на владата. Секој Албанец има место во процесот на донесување одлуки. Нема да застанеме додека не се исправи ова неправда. Со пререгистрација на дијаспората, со нејзино вклучување во секој механизам за претставување. Од ДУИ велат дека со длабока загриженост ја следат координираната кампања за дискредитација на последниот процес на пописот, процес кој според нив бил легален, транспарентен и целосно мониториран од домашниот и меѓународниот фактор. Оваа кампања не е случајна, таа е дел од поширок обид за ревизија на сите постигнувања од последната деценија за организирање нов попис според нови политички агенди со цел враќање на системската нееднаквост. Тоа е опасен обид за поткопување на темелите на соживот, за реализација на етноцентристичките и албанофобските агенди и за рушење на кревките меѓуетнички односи. Интегративците предупредуваат дека секој политички, институционален или пропаганден актер што има за цел да го поткопа уставниот поредок, мировниот договор, етничката еднаквост и соживот, ќе сноси политичка, правна и морална одговорност. За ова прашање реагираше и Алијанса за Албанците, повикувајќи на зрелост и политичка одговорност, бидејќи, како што велат, пописот не е прашање од минатото, туку темел врз кој се гради претставувањето на Албанците за децении напред. Секој обид за поништување на оваа вистина, според Алијанса, ќе се соочи со вистинските албански политички сили.